Барање тоа да се гласа недоверба кон владата е политичка војна за власт. Ова е оценката на пратеникот Мухамед Зекири од СДСМ. Според него, интерпелацијата ќе биде само губење време и енергија и потиснување на другите поважни теми. Гласањето недоверба на владата, како што најави опозицијата, е механизам на кој имаат право, ништо драматично. Сакаат да ја искористат можноста да се вратат во собранието, нешто што го поздравуваме. Секако ќе се обидат да добијат политички поени, иако сметам дека тоа ќе биде контрапродуктивно за нив. Реджеп Мемети од движењето Беса смета дека овој владин состав не ги исполни дадените ветувања, но сепак ќе биде воздржан при гласањето. Раководството на Беса, почнувајќи од председателот Гаши и неговите пратеници, сите сме заинтересирани да ја поддржиме евроатланската агенда пред да ни се наметнат други агенди кои не се во интерес на граѓаните, уште помалку на албанците во Македонија. Затоа сме воздржани кога станува збор за интерпелацијата. Зијадин Села, лидерот на Алијанса за албанците, не открива како ќе постапи кога оваа точка ќе дојде на дневен ред, а сличен став има и крилото на Беса под Билјалка Сами. За сега, за уривање на владата на премиерот Зоран Заев е само опозицијската ВМРО ДПМН. Координаторот на партијата, Драган Данев, вели дека барањето за гласање недоверба ќе го поднесат во недела, а според правилникот, седницата би требало да се закаже во среда, следната недела. Тоа ќе биде прво гласање за недоверба кон кабинетот на Заев 10 месеци по стапувањето на власт. За изгласување недоверба доволно е просто мнозинство во парламентот со 120 места, а опозицијската ВМРО-ДПМН е во моментов број 42 пратеници.